Голем историски ден за Република Македонија. Во рака држам 67 подписи на пратеници од Македонското собрание, кои што гарантираат можност за нова влада за граѓаните на Македонија. Истовремено овие подписи овозможуваат да заврши кризата во Република Македонија и конечно државата да се придвижи напред во функција на враќање на животот во Македонија.